Црцорењето на птиците и лаежот на кучињата се првите знаци за добре дојде во селото за кое и името има своја символика – Црн камен. Иако го делат само 6 километри од градот, природната местоположба не го населила ова ридско населено место премногу, а старата архитектура се повеќе станува доминантно обележје наспроти новите градби кои речиси се и невидливи. Од толку многу жители нема со кого да размениш збор два, мештаните или на садење тутун или на работа во некоја фирма во градот. Во потрага по раскажувачи, на патот не пречека 84 годишната Тијана Арсова, која дел од фамилијата ја задржала во селото, а дел заминале. Има 7-80 души такви като нас стари, па има и млади. Моја син оде у комуналното сега, крави земат шума. Има за живеачка тука, ама те и младите ојдоа по Италија, по Швајцарија и тука само старите остана, а има млади. Има и тоа па млади, само нема што да работат. Во селото може да се види само старата училишна зграда во која учели и по 30 деца, а последните генерации едва се пребројувале од 5 до 10 ученици. Во 2008 година училиштето е затворено, а новите 6 ученици сега се школуваат во Јакимово и во Виница. За пензионерите, живеачката е утешна, а душата им се полни на големите празници кога доаѓаат нивните иселени деца, снаи, зетовци и внуци. Знаеш куќи, па сега, оние се се по Италија, испод 120 души и повеќе има. Деца учеа по 30 деца тук. Ја кога бееме 35 деца. А после почнаа 30, 25, па 15, па 10, па 2, 10 години има како е затворено. Нема деца, остана 2, те са има тука, одат тати има та 3 и од тука 3, 6 деца само идат у Јакимо. Моите деца во Италија, синови снаата и внуци имам 2, а ќерката е во Ризари. Селската инфраструктура е во својата примарна фаза и ги задоволува потребите на жителите кои остануваат овде, но се надеваат барем уште на некоја асфалтирана или поплочена уличка. Две улици имаме по 350 метра, може 400 метра да има, не са баш, тоа е кажано, ги стават. Има една улица коцка и она треба да се стави. Утешна димензија на селото Црн камен даваат новоизградените викендици на влезот и крајот, како и обновените земјоделски површини со лозови насади, бостан и тутун, кои до пред неколку години беа целосно напуштени.